Fashion L е на местото на настанот, јас сум Небоша Толески, уредникот на Fashion L, а денес сум на една фантастична презентација за нашата земја, односно идејно дигитално конструктивно решение за проектот Маркови кули. Да, ќе се изненадите, постојат Маркови кули во Скопје. Со мене е госпоѓа Елена Лука, со која што ќе поразговараме малку за самиот проект. Ја гледавме видео презентацијата на проектот. Што мислите, како ви изгледа од ваша перспектива? Голема благодарност за поканата што ја доби Елена Лука денеска. Еве што сум тука дел од сите овие прекрасни луѓе за презентација на презентацијата, виртуелната презентација на изгледот на Маркови кули. Реално немав многу детали, зафатена со моите градежни приказни, модни и секакви. Основна информација имав дека се случува нешто, се знаат остатоците на Маркови кули, веќе има и пат до таму, со години луѓето ги користат, тие што пешачат се релаксираат, меѓутоа лично нема многу детали во тој дел и бев воодушевена од идејата денеска и од виртуелната презентација на сето она што се надевам многу брзо ќе се сработи во сега овој нареден период. Станува збор за еден сериозен проект на наше национално културно битисување, наша историја, македонштина, така да од античко време, кое што сметам дека треба сите многу сериозно да се посветиме и да обрнеме внимание да се возобноват таквите дела и затоа што се дел од една наша македонска генска историја и мислам дека треба да се вклучиме сите за да можеме побрзо да ги возобновиме таквите творевини и таквите дела. Навистина воодушевена од сето тоа, очекувам наредни активности, голема поддршка еве давало и Министерството за култура и за туризам, невладин сектор, организатори, археолозите, сите се прекрасни професори, доста детали дадоа околу самиот проект. Нормално немаше информација околу финансиска конструкција, колку сето тоа ќе изнесува додека се реализира. Меѓутоа, сигурна сум дека во нареден период, заедно со градот Скопје, заедно со луѓето кои што ја препознаваат сериозноста и убавината на овие проекти, колку се битни за нашето живеење и генерално за нашиот авторитет и интегритет и во светот, дека сите заеднички ќе направиме напори да можеме да ги изградиме тие места и да ги вратиме во живот, затоа што понатаму гарантираат многу интересна содржина и од образовен систем и одржување на разноразни настани, меѓутоа и многу интересна туристичка дестинација би биле таквите места, затоа што луѓето во светот ја препознаваат вредноста на овие антички зданија, би рекла. Благодарам многу. Молам.